Чест и задоволство ми е што еве повторно сум овде. Прилепската публика е весела публика, жедна за убава македонска песна. И секогаш кога сум бил присутен овде, дали на фестивалот, дали на било која прослава, секогаш сум бил топло примен, така да навистина уживам кога сум со во оваа поднебје и кога ги пееме сите мои песни кога се дружиме. Па на моје големо задоволство и среќа и можам да кажам ете резултат на сето тоа што го сработи во изминативе години, а веќе поминаа 17 години. Публиката уште имам впечаток дека сака да го гледа Јордан Митев, барем така имам таков впечаток имам и тоа мене ми дава за право и мотивација да останам на нова, да работам на оваа поле, бидејќи јас се трудам секогаш да бидам нов со секоја песна, секоја се трудам да бидам максимално професионален колку што дозволуваат нашите македонски услови, нашите македонски стандарди. Така да, според слушаноста на песните, јас мислам дека сепак публиката ужива во тоа што јас го презентирам, во песните кои што ги пишувам и кои што ги интерпретирам, и тоа е доволна причина да јас продолжам и понатаму да работам. И овој пат се потреби да направам една интересна песна, една песна со интересна содржина. Јас сепак ќе оставам да прво да настапам на самата сцена, а потоа сигурно ќе ја имате песната достапна и за вашето радио. Јас од срце сакам да ја поздравам целата публика кој што ве слуша и кој што ве гледа. Да продолжат да слушат македонска музика, да продолжат да ги подржуваат квалитетните македонски интерпретатори, ги има доста, и да сме здрави и живи сите, и да се гледаме само за убави моменти. А веќе кога сакате да, ете, барем мал дел да откријам од песната, песната, рефренот оди вака. Другари, одете, и кај неа денес дар однесете, мене не ме чекајте, жар на срце веќе не ми ставајте, од неа остана само за навек во мене горчина и една голема моја пуста желба неостварена. Одлично. Пред да го завршиме разговорот, само уште да ми кажете, сигурно дека имате некоја збиена агенда ова лето. Што ќе прави Јордан Митев? Ќе прави ли нови музички чуда на македонската поп сцена и може би ќе одмарате? Мислам дека доволно одмаравме за време на пандемијата. Тоа беше принуден одмор кој што траеше доста долго. И да бидам искрен, оваа година има многу работа, само Господ да дава здравје и сила за сето тоа да се издржи. Јас ќе се потрудам и понатаму да бидам оној што сум и што ме знае публиката. Нешто што би можел најбрзо да го најавам, тоа е големиот мој концерт кој што ќе се одржи на 20 јули во Битола, тоа е среда. Така да тоа ќе биде еден интересен настан кај што ќе има прилика публиката кој што ги слуша моите песни, кој што го слуша Јордан Митев и го почитува Јордан Митев, да дојдат, да бидат присутни, бидејќи на 20 јули ќе ги отпеам сите мои познати песни кои што до сега ги имам напишано и отпеано во мојата кариера. Тоа е за сега што би можел да го најавам, инаку генерално сум доста зафатен со многу прослави широм цела Македонија. Веќе од септември натаму има закажано настапи овде во Европа, Швајцарија, Австрија, Германија. Така да ќе има доста работа, само да имаме сила да издржи. Па за мене е секаде исто. Јас уживам и давам се од себе, без разлика на каков тип прослава сум, на каков настан. Тоа е мојот темперамент, тоа е мојата искрена енергија која што јас ја давам кон песната и кон публиката. И без разлика дали сме некој мал круг или некоја поголема публика, секако поголемата публика, големиот број народ кога е на едно место собран како возврат дава многу поголема енергија, но сепак јас уживам и кога настапам во помали кругови.
Јас сум Јордан Митев, а вие слушате македонска народна музика на Радио Пела.